Pozdrav počitovani gledači na televiziji 3, emitujemo vesti. Na početok informaciji od naše od regiona. Uvid od izbiračkog spisok vo presred na parlamentarnite predvremeni izbori vo našova zemlja е во отворен и е во тек. Според канцеларијата на Државната изборна комисија во ДЕБР и раководителката Албиона Деде, значи од 9 часот до 19 часот секој ден може да извршите увид во избирачкиот список. Исто така во оваа емисија ќе емитуваме и други информации од нашиот регион. Ја би ја потенцирал информацијата во врска со немањето на пазар за добиток во ДЕБР. Значи, се осврнуваме и на ова тема. Да ги проследеме овие најавени вести и нормално и други вести. Во пресред на предвремените парламентарни избори во нашава земја продолжува увидот во избирачкиот список. Во канцеларијата на Државната изборна комисија во ДЕБР не информираа дека од 9 до 19 часот секој работен ден е отворена канцеларијата и во неа може да се изврши увид во избирачкиот список. Според раководителката на канцеларијата на Државната изборна комисија во ДЕБР, Албионда Деде, сите заинтересирани граѓани можат да извршат увид, исто така и да дадат подписи за група на пратеници. Според Деде, за сега интересот за увид во оваа канцеларија е мал, односно околу 10 лица. Државната изборна комисија ги повикува сите државени на нашава земја да извршат увид во списокот за да нема проблеми при гласањето. Општина ДЕБР заедно со Општината Маврово Ростуше и Центар Жупа на 12 април на превремените парламентарни избори ќе гласаат во петтата изборна единица. Деновиве покрај работата на бањскиот туристички локалитет на Дебарските бањи Цапа во Косоврасти започна со работа и туристичкиот локалитет на бањите во Бањиште. Според управниот борд на бањите, за време на затварањето на хотелските капацитети извршени се одредени санации. Минатата година во Дебарските бањи Цапа во двата локалитети беа остварени над 80.000 ноќевања. Минатата година исто така ја карактеризира и добивањето на престижни награди за Дебарските бањи Цапа од повеќе домашни и странски асоцијации и медиуми. Повеќе од три декади градот Дебар нема пазар за добиток. Пред овој период градот имаше пазар во периферијата на градот. Денеска на таа локација се изградени индивидуални куќи, а до овој момент нема одредена локација каде може да се продаваат домашните животни. И покрај тоа што во изминатиот период имаше одредени дебати околу локации за изградба на пазар за добиток, сепак до овој момент градот нема таков пазар. Сточарите поради ова се приморани својот добиток да го продаваат или купуваат од други сточари на повеќе локации во градот. Така, например, за време на предбајрамските денови, најчесто курбани се продаваат до локацијата помеѓу Новата джамија и Центарот за култура, но исто така и на други локации. Од страна здравствените институции се укажува на проблемите што може да произлезат врз здравјето на луѓето од овој начин на продажба на жив добиток. Има урбанистички идејни планови со кои локалната самоуправа планира пазар за добиток, но до сега не е сторено ништо на овој план. Ромската етничка заедница во Дебар пред извесно време подготви акционен план за реализирање на одредени активности кои се приоритет за оваа заедница. Овој акционен план доби зелено светло од Советот на Општина Дебар и вчера беше представен и на средба на одредени асоцијации на меѓународен план во Скопје. Според председателот на Сдруженијето Месечина Илми Куртиши, наскоро ќе стартува проект во 12 општини во земјава во кои ќе се поддржат одредени проекти. Според Куртиши, со акциониот план за ромската заедница во Дебар се предвидува изградба на детски парк во населбата Ваков и на канализациона мрежа во населбата Вджен. Куртиши изрази оптимизам дека овие два проекти ќе бидат земени предвид, а се од големо значење за ромската етничка заедница во Дебар. Да ги проследиме препораките на Светската здравствена организација во насока на превенција од коронавирусот. Често мие на раце со сапун, а особено мите ги рацете веднаш по контакт со животински производи или животни, особено улични мачки, кучиња и други домашни животни. Избегнувајте допир на очи, нос и уста со немиени раце. Покривање на уста и нос при кашлање и кивање. Избегнувајте
на контакт со лица кои покажуваат знаци на грип. Избегнувајте плукање на јавни површини, покривање на устата и носот со марамче при кашлање и кивање доколку имате покачена температура. При кашлица и потешкоти со дишењето веднаш побарајте медицинска помош. Тоа беа вестите од нашиот регион. Сега вести од нашава земја, односно поврзани со нашава земја. Генералниот секретар на НАТО Столтенберг уште еднаш најави дека Република Северна Македонија се наоѓа пред влезот на НАТО официјално. Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг на пресконференција со председателот Зоран Милановиќ во Загреб објави дека Македонија ќе стане членка на Североатлантската алијанса за неколку недели. Тој и се заблагодари на Хрватска за поддршката на незината политика на отворени врати. Го поздравуваме фактот дека Хрватска е силен поборник за политика на отворени врати на НАТО. И наскоро за неколку недели Македонија ќе стане 30-та членка, што укажува дека нашата врата останува отворена, рече Столтенберг на конференцијата за медиуми по средбата со Милановиќ. Председателот на Република Северна Македонија Стево Пендаровски ги прими министрите за надворешни работи на Литванија, Латвија, Полска и подсекретарот за европски работи на Естонија, чии што земји членки на Европската Унија се дел од групата «Пријатели на проширувањето». На средбата председател Пендаровски изразил благодарност за нивната силна и постојана поддршка за интеграција на Република Северна Македонија во Европската Унија. Во тој контекст, тој го реафирмирал очекувањето дека новата методологија ќе биде донесена во текот на овој месец и со тоа би се создала можноста за отварање на пристапните преговори за членство во текот на Хрватското председателство со Унијата. Председател Пендаровски нагласи дека Северна Македонија, спроведувајќи ја реформската агенда, во изминатиот период покажа политичка зрелост и максимална посветеност во обезбедувањето на незината европска и евроатлантска иднина. Во таа насока тој ја истакна важноста на нашето пристапување во Унијата, како значаен придонес во зајакнувањето на стабилноста и просперитетот на југоисточна Европа, но и за самата Европска Унија со која споделуваме исти вредности, соопштија од неговиот кабинет. Министерот за комуникации, отчетност и транспарентност Роберт Поповски се обрати на регионалната работилница на тема новинарството за безбедносните предизвици во новото време, што се одржа во хотелот Мериот. На конференцијата воведни зборови има и Борче Петрески, национален координатор за спречување населен екстремизам и борба против тероризам, Амер Капетанович, шеф на политичкиот одел на регионалниот совет за соработка, како и Александар Меламет, шеф на прес и комуникацискиот тим при делегацијата на Европската Унија во Северна Македонија. Поповски во оваа пригода истакна дека во време кога има чести појави на екстремизам, екстремно насилство и тероризам, последиците ги чувствуваат граѓаните и поширокото општество. Медиумското известување и новинарските истражувачки истории за феномените на насилниот екстремизам и тероризам резултираат со напади врз новинарите од страна на екстремистите и нивните симпатизери. Тоа се напади врз животот на новинарите и другите медиумски работници и врз интегритетот на професијата и врз вистината, истакна Поповски. Беа тоа информациите во денешните вести. До наредното наше издание на емисијата Вести, пријатно.